Штувани присутни, за сите оние кои веруваа и за сите оние кои не веруваа, еве го денот на вистината, 10 години угодам. Значи, ова е оноа што е денеска угода, после 10 години ќе биде некој друг, после 10 години веројатно многу поголем од овој, поразличен од овој, помодерен од овој и многу понапреден од овој. Јас му посакувам успех на овој университет и мислам дека е права работа што е направен во Штип, права работа што е отворен за младите и за едината на младите и за едукацијата на младите не само од овој регион, него од цела држава Република Македонија, па и пошироко. Јас се надевам дека на годините кои доваѓаат, дека ќе го отворат университетот, генерациите кои доваѓаат ќе го отворат за странски студенти, за международна компетенција и мислам дека ќе биде прав предизвик за сите генерации кои сакат да дојдат на него и сакат да работат на него. Реков денеска е 10 години УГД, нека ние се среќа празникот. За многу години празникот. Почитувани, 27 март 2007 година е денот кога Собранието на Република Македонија донесе закон за основање на високообразовна установа, Државен универзитет Гоце Делчев со седиште во Штип. И ако е тоа денот кој силно втиснат во биографијата на Република Македонија, денес, 10 години од основањето, овој универзитет ја пишува својата историја. Затоа денешното одбележување не е празник само на Универзитетот Гоце Делчев. Со овој датум се врзува дел од нашата македонска образовна и културна традиција, но и избогатен европскиот високообразовен простор, со кое се врзува нашата сегашност и се гради нашата европска иднина. Затоа на овој ден, кога го одбележуваме нашиот празник, да ги споменеме сите оние кои придонесува за создавањето на Универзитетот, почнувајќи од различните иницијативи, доматичните комисии, но и многу поединци, да го почитуваме нивниот занес и упорност затоа што нивната задача во тоа време бараше само прегорност и предаденост за реализирање на една идеја која од секогаш тлеела на овие простори. Почитувани, историјата ја создаваат луѓето. Стоиме пред споменик, пред монумент на нашиот патрон. Спомениците се дела кои носат силна порака и свесен знак на решеноста, на живиот и по смртта да остане да стои, затоа што има што да ни каже. Неговата смисла е да не подсетува секој ден на неговиот силен, интернационален и космополитски поглед, дека светот и не е ништо друго, освен култура. Ви благодарам.